која поради состојбата со коронавирусот ќе се одржи преку интернет конференциска врска. Седницата се организира согласно одлуката на Влада на Република Северна Македонија, која донесе уредба со законска сила за примена на Закон за локална самоуправа за време на вонредна состојба, согласно која претседателот на Советот може да свика и раководи со седницата и со употреба на комуникациски средства, односно интернет конференциска врска. Согласно цитираната уредба, гласањето на Советот со употреба на комуникациски средства, односно интернет конференциска врска, се одвива по пат на поединечно произнесување на секој член од Совет кој е најавен на седницата. За таа цел, ве молам поединечно да констатираме колку советници се најавени на денешната седница. Од евидентниот лист поединечно се повикувам секој советник да се изјасни. Маричка Гркова, Мирјана Гркова. Тука е, Ристе, може се има мака со Горица Пеливанова Вилхем. Тука е. Виолета Димитрова. Василка Дрварова. Тука. Зоран Јованчев. Тука сум. Развигор Кабрамов. Тука е. Митко Камчев. Анита Гинова Каракутова. Анита Каракутова Гинова. Тука е Анита. Добро. Душица Крстиќ. Тука е. Божанка Минова. Не ме слуша. Тука. Тони Нешковски. Тука. Тука. Драганчо Николов. Тука. Петар Николов. Тука. Ташо Радњански. Тука. Ристо Сакалиев. Тука. Јосиф Стојанов. Тука. Блаже Тасев. Овде. Никола Трендафилов. Тука. Присутен. И Лазар Туриманџов. Присутен. Констатирам дека има 19 советници присутни на оваа седница. Со решението за свикување на денешната седница, доставен е и записник од 40-та седница на Совет на општина Кавадарци, одржан на 30.4.2020 година. Дали има забелешки по записникот од 40-та седница на Совет на општина Кавадарци? Ве молам, кој е за усвојување на записникот од 40-та седница на Совет на општина Кавадарци? Колеги, викам, дали има воздржани и против? Доколку нема воздржани и против, установувам дека сите се присутни. Дали има воздржани и против? Нема, констатирам дека 19 за. Со решението за свикување на денешната седница имаме добиено предлог дневен ред за работа на седницата закажана за денес. Претходно, пред да почнеме со доставениот дневен ред, согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа со точка реден број 1. Предлог одлука за давање согласност за судско порамнување. Ве молам, кој е за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка? Дали има воздржани и против? Доколку нема, потврдуваме дека 19 советници се за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 1. Предлог одлука за давање согласност за судско порамнување. Дали има против и воздржани? Доколку нема, утврдувам дека 19 советници се за. Точка број 2. Предлог одлука за давање во закуп на недвижни ствари во КП 13709 КО Кавадарци 2 во сопственост на општина Кавадарци по пат на електронско јавно наддавање. Отварам расправа. Не, колеги, се извинувам, одиме со читање на дневниот ред. Точка 3. Точка број 3. Предлог одлука за основање на јавно општинско установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Четврта точка, предлог одлука за примање донација на основни проекти за поставување на фотонапонски панели од Ресур ЛТДИ, извоз увоз Доел Кавадарци. Пета точка, предлог одлука за примање на донација услуга за остварување на јавен интерес, реализација на проект за чисто и убаво Кавадарци од Друштво за производство, трговија и услуга Јами Експорт Импорт Доел Кавадарци. Шеста точка, предлог одлука за примање на времено користење на движни ствари, персонални компјутери и давање на територијална противпожарна единица Кавадарци. Седма точка, предлог одлука за обезбедување и дополнување парични средства за учество на општина Кавадарци во подпроект Интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци. Осма точка, предлог одлука за утврдување на потребата од донесување нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Девета точка, тримесечен извештај за работа на јавно претпријатие ЈП Комуналец Кавадарци за 2020 година со архивски број 02-672/2 од 15.5.2020 година, донесена од Управниот одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Тромесечен извештај за работа на мали хидроелектрични централи Лукар 1, 2, 3 и 4, Доел Кавадарци за 2020 година со архивски број 02-672/3 од 15.5.2020 година, донесена од Управниот одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. 11-та точка, предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на одлуката за определување на зонско паркирање на подрачје на град Кавадарци, донесена од Управниот одбор на истоименето претпријатие. 12-та точка, предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на одлука за утврдување на тарифа на цени по зони за организирање на зонско паркирање, донесена од Управниот одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. 13-та точка, предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на правилникот за начинот и постапката на издавање и на повластени паркинг карти за јавни паркиралишта со наплата, донесена од Управен одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. 14-та точка, предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на правилникот за условите и начинот на вршење надзор над непрописно запрени или паркирани возила и условите за начинот за блокирање, отстранување и преместување на непрописно запрени и паркирани возила, хаварисани и напуштени возила и чување на истите на подрачје на општина Кавадарци, донесено од Управниот одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. 15-та точка, план за заштита и спасување на подрачјето на општина Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа со точка предлог решение за именување на членови на Управниот одбор на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има против и воздржани? Доколку нема, утврдуваме дека 19 советници се за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 16. Предлог решение за именување на членови на Управниот одбор на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа предлог решение за именување на членови на орган за внатрешна контрола на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има воздржани и против? Доколку нема, установуваме 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 17. Предлог решение за именување на членови на органи за внатрешна контрола на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред За денешната седница е и тоа. Предлог одлука за давање на времено користење без надомест ствари на храна за сите, Банка за храна Македонија Скопје, за потребите на Еко Живот Кавадарци за реализација на проектот Нулта глад во општина Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има воздржани и против? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 18. Предлог одлука за давање за времено користење без надомест ствари на храна за Банка Македонија Скопје за потребите на Еко Живот Кавадарци за реализација на проект Нула глад во општина Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има воздржани и против? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 19. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Основно општинско училиште Димката Ангел Габер Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со точка број 20. Се извинувам. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка реден број 20. Не, нешто имаме прескок. Согласно деловникот, член 59 од Деловник за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Средно општинско училиште Киро Спанџов Брко Кавадарци. Ве молам кој е за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има против и воздржани? Нема, констатирам дека се 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка број 21. Предлог одлука за примање и давање трајно користење на движни ствари на Средно општинско училиште Киро Спанџов Брко Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Општинско основно училиште Страшо Пинџур Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има против и воздржани? Доколку нема, установуваме 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 22. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Средно општинско училиште, Основно општинско училиште Страшо Пинџур Кавадарци. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Општинско основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Ве молам за изјаснување дали предложениот дневен ред да се дополни со предложената точка. Дали има против, воздржани? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Констатирам дека усвоен предлог предложениот дневен ред да се дополни со точка со реден број 23. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Општинско основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Не може. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Совет на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред за денешната седница и тоа: Точка 24. Програма за изменување на урбанистички планови во општина Кавадарци за 2020 година. Дали има против? Дали има против и воздржани? Читаната точка да биде точка број 24. Доколку нема, утврдуваме 19 за. 25-та точка, согласно деловникот, предлагам. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Советот на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешна седница и тоа За ослободување од плаќање. Одлука за ослободување од плаќање на партиципација од страна на родителите чии деца се корисници на установа, јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева Кавадарци. Ве молам за произнесување. Ве молам за произнесување по точката на дневен ред. Дали има воздржани и против? Дали може? Колеги, се извинувам, дали може да влезе во дневниот ред? Кој е против и воздржани? Доколку нема, утврдуваме 19 за. 26-та точка. Согласно член 59 од Деловникот за работа на Советот на општина Кавадарци, предлагам дополнување на дневниот ред на денешна седница и тоа. Одлука за отуѓување. Одлука за отуѓување на стари расходувани ствари. Јавна општинска установа. На јавна општинска установа Рада Поцева Кавадарци, донесена од управниот. Донесена од управниот одбор. Дали, ве молам за Ве молам за произнесување за предложена точка да ја ставиме на дневен ред. Доколку нема воздржани и против, утврдуваме дека 19 за. Молам, целиот дневен ред. Дали има други предлози? Дали има други предлози за дополнување на дневниот ред? Доколку нема, ве молам за вака прочитаниот дневен ред да го гласаме. Дали има против и воздржани? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Почнуваме со точка број 1. Предлог одлука за давање согласност за судско порамнување. Колеги, отварам расправа. Доколку никој не бара збор, дали има воздржани и против? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Едногласно донесена одлука. Едногласно донесена одлука. Точка 2. Давање во закуп. Точка број 2. Предлог одлука за давање во закуп на недвижни ствари на КП 13709 КО Кавадарци 2, сопственост на општина Кавадарци, по пат на електронско јавно наддавање. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Точка број 3. Предлог одлука за основање на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема, утврдуваме 19 за. Четврта точка. Предлог одлука за примање донација на основни проекти за поставување на фотонапонски панели од Ерус ЛТДИ, извоз увоз ДОЛ Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема, утврдуваме 19 за. Точка број 5. Предлог одлука за примање на донација услуга за остварување на јавен интерес, реализација на проект за чисто и убаво Кавадарци од Друштво за производство, трговија и услуги Јами Експорт Импорт ДОЛ Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема, утврдуваме 19 за. Точка број 6. Предлог одлука за примање на времено користење движни ствари, персонални компјутери и давање на територијална противпожарна единица. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. Точка број 7. Предлог одлука за обезбедување на дополнителни парични средства за учество на општина Кавадарци во подпроект интегрирана програма за развој на туризмот во општина Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Констатираме 19 за. Осма точка, предлог одлука за утврдување на потреба од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, ја ставам точката на гласање. Дали има воздржани и против? Нема, утврдуваме 19 за. Девета точка, тромесечен извештај за работа на ЈП Комуналец Кавадарци за 2020 година со архивски број 02-672/2 од 15.5.2020 година, донесен од Управен одбор на ЈП Комуналец Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. 10-та точка. Тромесечен извештај за работа на мали хидроелектрични централи Лукар 1, 2, 3 и 4, ДОЕЛ Кавадарци за 2020 година со архивски број 02-672/3 од 15.5.2020 година, донесена од Управниот одбор. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. 11-та точка. Предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на одлуката за определување на зонско паркирање на подрачје на град Кавадарци, донесено од Управниот одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. Точка број 12. Предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на одлука за утврдување на тарифа на цени по зони за организирање на зонско паркирање, донесено од Управниот одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. 13-та точка. Предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на правилникот за начинот и постапката на издавање на повластени паркинг карти за јавни паркиралишта со наплата, донесено од Управниот одбор на ЈП Паркинг Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. 14-та точка. Предлог одлука за давање согласност на одлука за изменување и дополнување на правилникот за условите и начинот на вршење надзор над непрописно запрени или паркирани возила и условите за начинот за блокирање, отстранување и преместување на непрописно запрени и паркирани возила, хаварисани и напуштени возила, чување на истите на подрачје на општина Кавадарци, донесено од Управниот одбор на ЈП Паркинг. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има против и воздржани? Нема. Утврдуваме 19 за. Точка број 15. План за заштита и спасување на подрачје на општина Кавадарци. Отварам расправа. Молим. Ами, па да. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. Точка број 16. Точка број 16. Предлог решение за именување на членови на Управниот одбор на Јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Ја повикувам претседателката на комисијата, доктор Виолета Димитрова, да ги прочита предлозите. Повели, доктор. Ајде, ако не Јосип. Ајде, Јосип. Ајде, заменикот Јосип Стојанов да ги прочита. Предлозите за управен одбор. Предлозите за управен одбор на Јавна општинска установа Локален вински музеј. Истовремено и надзорниот да го прочита. Јосип, прочитај го истовремено и надзорниот. Ако ни е тешка комуникацијата. Еве, јас сум вклучен. Само тон нема. Ве слушаме, има тон. Те слушаме, Јосе. Не ми дава ништо. Ајде, докторке, еве. Не дава ништо. Докторке, ве молиме, прочитајте ги предлозите, ве слушаме. Не знам зошто. Ристе, телефонски јави му се, бе. Не знам што е работата. Петко, разви го, не може да се. Гледаме и ги слушаме, нека ги чита. Ги гледа. Не дава, не знам што е работата. Ајде. Ајде, управен и надзорен. Колеги, во исчекување сме да ги прочитаме членовите од управниот и од надзорниот одбор на јавна општинска установа Локален вински музеј за регион Тиквеш Кавадарци. Ја молиме докторката Виолета Димитрова да ги прочита. Претседателке, ве слушаме и ве гледаме, повелете. Ало. Докторке, ве слушаме, гледаме, читајте. А, само што да читам? Читајте ги управен и надзорен, членовите. Членови на локален, добро. Ајде. Членовите на локален. Управен одбор: Јелена Младенова, магистар по земјоделски науки. Томе Крстевски, дипломиран етнолог, и Чекорова Драгица. Надзорен одбор: Економски факултет, Раде Атанасовски, дипломиран археолог, и Надица Трајкова. Се извинувам за техничките проблеми. Де уште еднаш повтори, докторке, надзорниот, јас не го чув. Може ли? Благодариме, колешке, ќе ги имаш во писмена форма да не ја малтретираме докторка. Добро, колега. Игнат Грозданов не го слуша. Игнат Грозданов го немаш чуено? Е, него, добро. Е, него, запиши го, другите ги имаш чуено. Благодариме. Благодариме. Име на тоа го дарев, нема, ете, баш. Одиме со гласање по точка број Е, ама не дава. Не предлози? Нема, доколку нема, утврдуваме 19 за. А што Ристо за Кочан го дава? Колешката ги прочита, одиме со гласање по тројцата членови, дали има воздржани и против? Сиџе, има ли глас? Доколку нема, утврдуваме 19 за. Точка број 18. Точка број 18. Предлог одлука за давање на времено користење без надоместок на ствари на Храна за сите, Банка за храна Македонија, Скопје, за потребите на Еко Живот Кавадарци за реализација на проект Нулта глад во општина Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема никој за збор, ја ставам точка на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. Зошто нема глас? Не знам. Точка број 19. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на јавна установа детска градинка Рада Поцева, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме со 19 за. Точка број 20. Одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на јавна општинска установа детска, на јавно општинско, на општинско училиште Димка Ангел, градот Кавадарци. Отварам расправа. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Едногласно, 19 за. Точка број 20. Еден. Одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Средно општинско училиште Киро Спанџов Брко, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема никој за збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме 19 за. Точка број 21. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Основно општинско училиште Страшо Пинџур, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Констатирам дека е усвоена со 19 за. Точка број 23 е предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на Основно општинско училиште Тошо Велков Пепето, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Утврдуваме со 19 за. Констатираме дека точката е усвоена со 19 за. Точка број 24. Програма за изменување и дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови во општина Кавадарци за 2020 година. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има против и воздржани? Нема. Утврдуваме изгласана со 19 за. Точка број 25. Нека брза. Точка број 25. Одлука за ослободување од плаќање на партиципација од страна на родителите чии деца се корисници на услугите на јавна општинска установа Детска градина Рада Поцева, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку никој не бара збор, точката ја ставам на гласање. Дали има против и воздржани? Нема. Утврдуваме со 19 за. Едногласно усвоена со 19 за. 26-та точка. Одлука за отуѓување на стари и распродувани ствари. Донесена од Управниот одбор на јавна општинска установа Детска градинка Рада Поцева, Кавадарци. Отварам расправа. Доколку нема никој за расправа, ставам на гласање. Дали има воздржани и против? Нема. Доколку нема, утврдуваме дека оваа точка е изгласана со 19 за. Ај, затвори се. Колеги советници, со ова е исцрпен дневниот ред. Даваме збор на градоначалникот, господинот Митко Јанчев. Повели, градоначалниче. Колеги, се извинуваме за минута, обраќањето на градоначалникот да го исчекаме и со тоа ја завршуваме денешната седница. Поставени се. Шумарско. Знам. Ќе ѕвоне. Се, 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 се. А, така. Добар ден, почитувани советници. Еве, денеска завршивте и ја превршуваме втората седница онлајн. Прво да ве поздравам, гледам сите сте у добро здравје. Се немаме видено поодамничка со некои. Верувам дека од 1 јуни ќе биде малку полесно и функционирањето во делот на општеството со разлабување на мерките по однос на ова COVID-19 што го имаме. Така да, да пиеме едно кафе у кафич не е лошо и да не видат и луѓето и ние да ги видиме нив. Седницата ви заврши добро, колку што знам, пратев од страна, не се инволвирав директно. Да му заблагодарам на претседателот за овозможувањето и на службите за оваа платформа која што имаме онлајн, за безбедност на нашите лица. Во делот на комуналната изградба, да ви информирам дека Општина Кавадарци тековно, активно функционира во добар дел. Финансиската конструкција, освен во јавното претпријатие за паркирање, не е нарушена во однос на комуналец и општината. Меѓутоа, со пуштењето на мерките сега во делот на кафичи, ресторани, мислам дека ќе ја подобриме и таа слика во самото јавно претпријатие. Нормално, со кварталните извештаи ќе добиете известувања. Да ви заблагодарам за одлуката која што донесовте за комплетно ослободување од надомест за плаќање на родителите по однос деца во градинки за месец април и мај. Тоа е еден голем гест од општината, голем гест од вас советниците, а и нормално самата придобивка за родителите да сепак тие средства останат кај нив. Нормално си ги запазиме градинките и ги пуштиме во функција што побрзо. Вие знаете дека деца на упис кај нас малтене и да нема, не чекаат. 1500 дечиња скоро се упишани во градинките, каде што сме од ретките општини што сите деца се опфатени во предучилишното образование. Ако имате некое прашање, повелете. А ако нема, уште да ви заблагодарам за оваа денешна седница и наредната седница да одржиме со нормални услови, така да имаме поголеми дискусии и нормално за поголемо информирање во делот на сите работи кои се ни случуваат до сега. Благодарам. Ќе затворам седница. Така? Ја затворив, ја викам градоначалникот да се обрати.